Младинската работа во основа има за цел зајакнување и поддршка на младите луѓе, нудејќи им можности за учење преку неформално образование. Исто така обезбедува вештини за младите потребни за подобро интегрирање на пазарот на трудот, подобри перформанси на работното место, но и во општествениот и приватниот живот. Сепак ситуацијата во Македонија, како и во другите земји, покажува дека младинската работа не е препознаена и сѐ уште е ниско нивото на разбирање на нејзината улога и вредност за поединецот и за општествата. Токму заради тоа деновиве во Битола се одржува обука на тема „Вмрежување и добро владеење“. Целта е јакнење на капацитетите на младинските организации и членки на младинските мрежи во Македонија, но во последно време исто така актуелно е и прашањето, која е целта на организациите кои ги организираат овие обуки, како и за што се финансирани. Обука на која што учествуваат претставници на младински организации од цела држава, вклучително и на мрежи на младински организации, од најголемите мрежи на младински организации, со цел да се зајакнат капацитетите на поединците, членовите и на управувачките органи на овие мрежи и на младински организации за подобро управување и раководење со тие мрежи, но и за подобра и позасилена комуникација со државните институции кои што ги таргетираат младите, како Агенцијата за млади и спорт, Центарот за стручно образование и други државни институции. Преку обуката ќе се разгледаат релевантни аспекти на вмрежувањето, имено квалитетно управување и комуникација во рамките на мрежата, одржливост на мрежата и влијанието кое што мрежите може да го имаат врз младинската работа и младинските системи за поддршка. Mi negdje pokušavamo u suštini da osnažimo. Преку оваа обука ние се обидуваме да ги зајакнеме капацитетите на младите луѓе и на сите оние кои работат со млади. Кога обично зборуваме за младинска работа, се мисли дека тоа е некоја игра со деца, но тоа е многу важен сегмент, имајќи во предвид дека тие луѓе работат со ранливи категории и затоа битно е сите организации кои работат со млади да се вмрежат меѓусебно, а целта на обуката е изградба на поцврст и поефикасен младински сектор, со цел да дејствуваат заедно кон воспоставување на национална рамка за препознавање на младинската работа, како и кон градење на квалитетни системи за испорака на активности за млади. Обуката на тема „Вмрежување и добро владеење“ ја спроведува Младинскиот културен центар Битола и партнерските организации Креатив Скопје, Младинската мрежа на Југоисточна Европа од Босна и Херцеговина, како и Националната асоцијација на младински работници од Србија во рамките на проектот „Обединети младински работници“, поддржан од Европската Унија.